Никой не е венчан за ни една функција, ниту е врзан или е од татко му наследена самата функција. Секој е заменик. Вака вчера одговори и премиерот Зоран Заев на новинарско прашање за морална оставка на владата, но вака не мислеше и денеска. Дали вие лично размисливте за оставка од морални причини поради оваа трагедија? Зашто Мицковски да дојде премиер да биде? Не размислив. Како човек размисливте? Не размислував. Затоа што ќе бидат премиер или заменик премиер претседателот на Алијанса кога ќе заслужат, кога ќе имат емпатија со народот, кога ќе бидат тука да помогнат, кога ќе дадат идеи, а не вака грозотијата да ја користат на вистина на најперфиден, на најлош начин, кога е во длабока болка и во црнило целата наша нација. По ваквата изјава на премиерот, реагираше лидерот на Алијанса за албанците Зијадин Села на Фейсбук. Напиша дека премиерот го заслепила власта. За жалење си, премиере, толку многу ве заслепи власта што не оставивте вредност во чие име дојдовте на власт, без да ја прегазите. Но не заборавајте едно, не сме сите исти. Тешко е да се разбере зошто на оставката, бидејќи вие тоа го немате во себе. Села синоќ ја гостуваше во Клик Плюс на ТВ21 и побара оставка од Заев. Ќе се ки е пас кач трансишн. Венко Филипче, полечко е баш кмета. За оставката на министрите и двајцата директори на клиничката болница во Тетово, смета дека нема ни дискусија. Додава дека оставките треба да се достават до собрание и да се констатираат. Во спротивно се раѓа дилема за манипулација со истрагата. Чка е лидх кач мгушт кој министрин, мени министр, кој да ќе офтаи, ќе инсистон кој между кој ќе дересат мароин хетимет, но што ми ќе лимин чајт лијат на харез да сичка пас над калюар на растет пила. Поради трагедијата во Тетово, министерот за здравство Венко Филипче си поднесе оставка на 10. септември. Пред него оставка си поднесува неговиот заменик Илир Хасани, како и директорите на болницата Флорин Бесими и Арда Нетеми.